По професија психолог, по животна определба што, Теодора? Како необично прашање. Па веројатно уметник на живење. Или на животот. Да, ја сакам уметноста. Сакам уметноста кога има применлива улога во животот. Во секој сегмент од животот. На секое ниво, во секоја своја развојна или оделение. Накратко да, сакам живот. И оно што го работам практично како да се крене собствениот капацитет за да на вистина животот биде уметност. Во буквално во секоја сфера на животот. И кога се комуницира да тоа има уметнички израз, независно на која тема се говори. И кога се обедува, кога се јаде, да има своја, затоа што естетиката е составен дел од живот. Исклучително важен и нужен во сечи живот. Кога говориме за естетика, неотделиво е етиката, едното без другото не оди и тоа се навистина некои мотиви. Сега ме провоцирате со прашањето да размислам. Не да размислам, туку просто да може би само го озвучам она што е внатре во мене. Зошто уметник или што тоа значи уметник на животот. Секој проблем или се што животот како предизвик ќе донеса, да се уме да се абсолвира. Здраво е најдобриот поздрав за другаро детство. Здраво, бубе. Прво да слушам некои добри работи, дека се почува нова емисија, се враќаш на големо. Честитки, само напред и да редиш успеси како што редиш стално. Фала ти од срце. Секогаш асоциацијата на тебе ми е на еден дечко од Прилепск, како што обожаваше рок и хеви метал музика. За денес да го гледам по некакви си хипстерски води, може би затоа што секогаш те поврзувам со уметноста. Или подобро речено, патот стрмоглав од Битола до Германија, па назад до Битола, патот да станеш врвен пица мајстор таму, да ја донесеш во Битола, потоа да направиш и пивница, за денес да имам и колонија. Како денес се гледаш од таа временска дистанца на сите случувања? Да, ме подсете на Прилепска, да. Па многу фини дечки излегува таа Прилепска, бубе. Едни сме јајти од там, така да, супер, да. Па добро, еве, ние веќе сега се наоѓаме некој период од живото, кај што не признаваме ништо, одиме напред, многу поискусни од порано што сме правиле се. Али денес, пошто еве изложбава и колонијава е во тек, можам да кажам дека нешто за колонијава. Ние стално се водели од четири правила, сме се држале за колонијата, а тие се да не зборуваме за религија, да не зборуваме за политика, да не зборуваме за пари и за виски. Друго се можеш да збориш во колонијата и супер ни оди, стално е опуштено. Има уметници кои што гениално творат во својот совршен свет и тоа му го представуваат на светот, кој што се насладува на она што тие имаат да го прикажат. Меѓутоа, има однев уметници кои што сакаат таа своја креативна енергија да ја спојат, да ја парираат или ако сакате да кажеме да ја вклучат заедно со други уметници од други меридијани на начин создавајќи колонии. Колониите порано беа многу поприсутни, последниве години се поретки заради тоа што бараат на вистина огромен напор да бидат реализирани. А со мене денес е Сергеј Андреевски, човекот кој што е познат по она што го работи, по својата уметничка креација. Меѓутоа и човек кој што стои зад една колонија која што има малку повеќе стаж од колонијата за која што зборувавме со Драги Филевски, а тоа е Art Point Гумно. Па вака, Art Point Гумно неофицијално мислам дека и трае и повеќе од 15 во 16-та година, меѓутоа еве да речеме официјално кога сме
регистрирани како таков, како нели таков правен субјект каде што каниме гости од целиот свет. Нашата интенција е да им го покажеме на светот, да им го да го донесеме светот во Македонија и да им покажеме една рурална убавина, да ја покажеме нашата планина, нашата традиција, бидејќи во селата се уште има сочувани некои убави топли моменти како што е допирот со земјата, сите тие убави работи, традицијата на мали градини, што да речеме во светот тоа е одавна заборавено, таму е све индустриализирано, се е тоа, нели големи плантажи. Коста, колку неуспеси се нижеле пред првиот поголем успех? Па јас би кажал колку неуспеси се нижеле пред да сватам дека секој неуспех е всушност најголемиот успех. Ние секогаш се радуваме кога нешто убаво ќе се случи во животот, а негативно кога ќе се случи паѓаме во депресија, готово, крај на светот. Меѓутоа со тек на време сватив дека токму тие моменти кога светот околу нас се распаѓа, се моментите кога се раѓа нешто позитивно. И некако се уште се тренирам сами од себе си, кога ќе се случи нешто негативно, да се обидам да ја пронајдам позитивната страна, бидејќи факт е дека после секоја негативна ситуација се случува нешто позитивно. Меѓутоа мора да бидеме трпеливи и нели позитивно да размислуваме за да таа позитивна работа дојде до нас. Кој го сметаш за клучен момент во твојата кариера кога се случи тој спин на патот кон врвот? Па најверојатно тоа е во 2010 година, ми се случи во Дубај. Во Дубај отидов на 21 година и влегов во еден свет кој што беше прекрасен, меѓутоа не беше реален. Оденнаш ми се случи многу убави работи, меѓутоа ја не бев доволно зрел, доволно стар за да сватам како треба да ги искористам тие работи во мојот живот и мислам дека тоа ќе трае вечно. Во телевизиските проекти секогаш се тркаше самата со себе си, отколку со својата така наречена конкуренција, што е навистина ретко и те направи поинаква од тогашниот, па и сегашниот копи-пейст сив телевизиски македонски свет. Ми се допаѓа ова копи-пейст македонски светот и телевизиски особено во последно време. Навистина некако на тоа ни се сведува целата телевизиска продукција. Бубе, не знам дали само во телевизиските ангажмани или во професионалното качество, да речеме, сум се тркала самата со себе си, наспроти другите, ми се чини дека тоа некако и во животот го практикувам. Односно, оној момент кога научив дека подобро е да бидам најдобра верзија на себе си, отколку да се обидувам онака тврдоглаво со глава во зид, да бидам подобра од другите, тогаш ми се чини како да созреав. Те фасцинираат обичните луѓе, те фасцинираат обичните ситуации од нивниот живот, сакаш да бидеш постојано во контакт и разговор со нив, што црпиш од нив како искуство? Сите би рекол дека сме обични, но се држам до еден цитат, мојот многу драг пријател Златко Ридјански, многу често ми го повторувал и го повторува, вика, добар писател си кога ќе го кажеш она што го знаат сите. А она што го знаат сите, навидум парадоксално изгледано, најобичното е најчовечко, би рекол. Така да, да, нормално јас си ги знам тие тајни кое од каде е земено во смисла на некојаш инспирацијата е од пазар, од такси, од обични ситуации, да, животни. Да, да. Така да се трудам да се држам до таа, за тој начин на земање на инспирација, да кажам, од обичниот човек и од секојдневниот живот. Не можам ја сега да пишувам за рицарски маки. Абсолютно. Пишувам во ова секојдневно време.